Добар ден на сите. Почитуван потпретседател, почитувани колеги, членови на Државната изборна комисија, почитувани граѓани и медиуми, отворам шестата седница на Државната изборна комисија денес на 12 мај 2026 година. На почеток констатирам дека на седницата се присутни сите членови. Согласно членот 37 став 2 од деловникот, констатирам дека постои кворум за работа и полноважно одлучување. Најпрво одиме на усвојување на дневниот ред. Материјалот за денешната седница со предлог на дневниот ред ви беше навремено доставен на разгледување. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Прво, разгледување и усвојување на записникот од вчерашната петата седница на Државната изборна комисија. Прва точка. Втора точка, одлука за изменување и дополнување на одлуката за формирање на стручна работна група од надворешни експерти за ИКТ за техничка анализа и обезбедување на целосна функционалност, одржување и заштита на интегрираниот систем за биометриска идентификација, број 08-585/1 од 26 февруари оваа година. И трета точка, која произлегува од претходната, од конкретизирање на претходната одлука, тоа е одлука за определување на координатор, заменик координатор и членови на работната група за изработка на анализа и предлог за функционирање, одржување и заштита на системот за биометриска идентификација на гласачи. Четврта точка, разно. Дали некој бара збор во однос на дневниот ред? Бидејќи никој не бара збор, дневниот ред го ставам на усвојување. Ве молам да гласаме кој е за. Констатирам дека дневниот ред е едногласно усвоен. Преминуваме кон расправа по точките од усвоениот дневен ред. Првата точка, како што веќе споменав, разгледување и усвојување на записникот од петата вчерашна седница на Државната изборна комисија. Отварам расправа, дали некој бара збор во однос на записникот? Нема. Доколку нема забелешки, истиот го ставам на усвојување, молам да гласаме кој е за. Констатирам дека записникот од петата седница е едногласно усвоен. Втората точка е одлуката за изменување и дополнување на одлуката за формирање на стручна работна група од надворешни експерти за ИКТ, за техничка анализа и обезбедување на целосна функционалност, одржување и заштита на интегрираниот систем за биометриска идентификација, одлука која што ја донесовме на 26 февруари. Со оваа одлука се врши изменување и дополнување на претходната одлука со цел да се детализираат задачите на работните групи кои што ги утврдуваме и кои што ја работат оваа деликатна и многу важна работа за заштита, надградување и обезбедување целосна функционалност на интегрираниот систем за биометриска идентификација на гласачите. Без да навлегувам, само можам да спомнам дека оваа работна група за анализа и предлог на функционалност и одржување и заштита на системот за биометриска идентификација на гласачи ќе подготви соодветна анализа за досегашните искуства од примена на овој многу важен систем. Исто така ќе ги проучи сите и компаративни искуства и се она што досега го имаме спроведено, техничките можности за натамошен развој и ќе изготви соодветен предлог за понатамошно функционирање, анализа на пазарот и така натаму. Би сакал да отворам расправа по однос на оваа точка, дали некој бара збор? Никој не бара збор, бидејќи никој не бара збор, ја ставам точката на усвојување. Ве молам да гласаме, кој е за? Констатирам дека оваа одлука е едногласно усвоена од страна на членовите на ДИК. Третата точка која произлегува од одлуката, измената и дополнувањето на одлуката која што ги донесовме под точка 2, е одлука за определување на лица, координатор, заменик координатор и членови на работната група за изработка на анализа и предлог за функционалност, одржување и заштита на системот за биометриска идентификација, со цел да се обезбеди непречена функционалност и техничка заштита. нашата институција ја одлучи да формира оваа работна група од надворешни ИКТ експерти, бидејќи нашата институција не располага со лица кои што се вработени тука постојано, кои што имаат такво знаење и подготвеност и искуство. Оваа група и претходно функционирала во изминатиот период, во петгодишниот период откако е воспоставен овој систем и врз основа на досегашната успешна соработка ја воспоставуваме и ја продолжуваме нивната работа. Дали во врска со оваа одлука имаме некого за дискусија? Отворам расправа по оваа точка. Повелете, колега Даштевски. Микрофонов вклучете го, ве молам. Ако се прифаќа, нели, овие двајца променени, Да, додадени се. Додадени се Страхил Димитровски и Кирил Кочов. Дополнети се. Да. Благодарам. Врз основа на вчерашните координации, исправен, дополнет е списокот на членови на оваа работна група надворешни експерти. Дали некој друг бара збор по оваа точка? Бидејќи никој не бара збор, предлагам истата да ја ставиме на усвојување. Ве молам да гласаме, кој е за. Констатирам дека одлуката за определување координатор, заменик координатор и членови на работната група за изработка на анализа и предлог за функционирање, одржување и заштита на системот за биометриска идентификација на гласачи е едногласно усвоена. Одиме на четврта точка, разно. Дали некој би сакал нешто да отвори под оваа точка? Не. Бидејќи го исцрпивме дневниот ред, констатирам дека ја заклучувам шестата седница на Државната изборна комисија. Ви благодарам на вниманието.